Инфраструктурното уредување на општина Кривогаштани ќе ни биде приоритет, зашто руралните средини и нивниот развој се дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ, истакна кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ Ане Лашковска, која имаше непосредни средби со жителите на оваа општина. За кратко време ќе започне реконструкцијата на важен пат за луѓето од овие населени места, Кривогаштани, Војќани. Потоа, што е нешто многу, многу важно за населените места, веќе се изработуваат и ќе бидат изработени детални урбанистички планови за секое населено место во Кривогаштани. Како што знаете, веќе во изминатиот парламентарен состав, Законот за легализација го продолживме до 2015 година, 31 декември, така да до тогаш, односно веќе за неколку месеци очекувам јас да се готови деталните урбанистички планови, па би можеле и сите луѓе кои што имаат нелегални градби да се ги легализираат и во ова населено место граѓаните да се бидат своји на своето. Продолжуваме со субвенциите за земјоделците. Секоја година се предвидени по 150 милиони евра, за 4 години вкупно 600 милиони евра. За сточната храна, за добиточната храна, ДДВ-то го намалуваме од 18 на 5%. Автоматски следува дека и храната ќе биде поевтина за 13% веќе со ова намалување и голем број на други проекти. Младите ќе бидат нашиот приоритет, зашто дел од проектите на ВМРО-ДПМНЕ се насочени кон поттикнување на младата популација да придонесува за развој на оваа општина, истакна кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ, предложено од оваа општина. Ќе се изгради повеќе наменско игралиште и спортска сала. Исто така, во програмата исто така предвидено е и намалување на ДДВ-то од 18 на 5% за училишен прибор, што значи ќе се намали трошоците на родителите за околу 3000 денари пресметувано на почетокот во септември. Исто така намалено ќе биде ДДВ-то од 18 на 5% за бебешки за бебешка храна, за бебешки препарати, се што треба, значи ќе се намалат и на некој начин ќе се субвенционираат младите да имаат повеќе деца. Со цел да ги запознае со проектите и програмата на ВМРО-ДПМНЕ, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ при Обштинскиот комитет на Кривогаштани и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кривогаштани поставија штант и организира спортски игри во кошарка и мал фудбал за дружење и забава на младата популација, кои беа масовно проследени од жителите на општина Кривогаштани во присуство на кандидатите за пратеници од оваа партија од 4-та изборна единица.